Не сме против Албанците и сакаме соживот, но нема да поддржиме платформа подготвена од друга држава и нема да дозволиме промена на името. Ваков е ставот на граѓаните кои денеска се собраа на масовниот собир за зачувување на унитарноста на Република Македонија, по повикот од Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Бидејќи нашите политичари се уценети од Западот, поточно од Тирана и од други земји некои од Запад, за да мене името и со албанската платформа, ние таа платформа не ја поддржаваме и нема да дозволиме менење на уставот на Македонија и на името и на сите други работи што се зацртани во платформата, што е дадена од Тирана или од други места од Запад. Ние не сме против албанците дојдени овдека, ние сме за соживот, али ова што го прават од Западот и што ни командуваат, не го поддржуваме. Велат тие не се партиски членови и тука се затоа што државата стои на стаклени нозе. Значи, јас сум овде непартиски обоен, како и многу други што ги познавам овде што се. Затоа сум дојден да дадам поддршка за ова. Ова не може да помине вака. Политичка партија не сум, како граѓанин на Македонија, сакам да си ја сочуваме Македонија сите, како цел народ што излегол, така и јас сум излегла. Не сум излегла никогаш на протест, само сакам за Македонија да биде како што треба, не да ни ја делат од странство, да ни кажуваат што да се прави и како да се прави. Ставот на учесниците во маршот е дека не смееме да дозволиме промена на името кое стои на нечија агенда. Да излезат на улица и да не си го продаваме името, да си ја задржиме, една Македонија имаме, немаме ние друга држава. Сакам да кажам дека ова што се прави, овој циркус, Заев не е моćен ова да го направи, нема теорија. Меѓутоа, сето тоа го прави Западот. Игранката е јасна, името да се смени. Граѓаните се изјаснија и за работата на СЈО. Велат на ВМРО му е направена голема неправда, а СЈО се залага само за интересите на една политичка партија. СЈО да си продолжи како што треба да си работи, треба да работи, да продолжи, ама да си работи нејзината работа како што треба, а не така. Да си работи нормално, не по една друга политичка партија и ајде удри по другите партии како што не треба. СЈО го поддржувам додека си ја работи транспарентно работата. Ако ја работи правично, секој што е грешен према држава, како ја исто, секој треба да одговара. Нема поединци, исклучоци, не треба да има. Значи, потпуно го поддржувам. Додека си ја работи правилно и правично, транспарентно работата. Го поддржувам, али да не работи политички, да работи транспарентно, да не работи за една политичка партија. Како што најавија организаторите, протестите ќе продолжат и во текот на следните денови.